Битолчани продолжуваат да чекорат по оној пат по кој што тргнаа пред повеќе од 60 дена. Тоа е патот за борба за зачувување на националните интереси и унитарноста на Македонија. Тие и синоќа со македонски знамиња во своите раце, пеејќи патриотски песни, преку мирен протестен марш повторно ја дадоа својата поддршка за граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, која бара одржување на нови предвремени парламентарни избори за излез од политичката криза и отфрлање на тиранската платформа. Народот јасно и свесно го искажува своето незадоволство, не можејќи никако да се сложи со свесно направениот преседан, значи со суспензијата на уставот, собранискиот деловник, законите и продолжува да го изразува своето незадоволство со своето масовно присуство на протестите од иницијативата за заедничка Македонија. Значи, како што реков, направен е свесен преседан, без ниту грам морална и политичка одговорност и ние мирно пред се, со ладни глави ќе продолжиме да го изразуваме нашето незадоволство, ќе протестираме онолку колку што треба и мислам пред се ќе дозволиме на институциите да најдат заедничко разбирање, да продолжи дијалогот, меѓутоа народот ќе остане на браникот на својата држава, ќе ја прати состојбата и ќе ги преземе сите потребности за зачувување на својата Македонија и нејзините темелни вредности. Од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кои продолжуваат со протестите ширум Македонија, велат: „Нема да отстапиме од нашите цели, макар и по цена да завршиме во затвор, можеби дури тогаш ќе не спречат.“